Европа го отвара сефот за Македонија, за развој на регионите ќе има многу повеќе пари, најави европратеникот Андреј Новаков во Делчево. Најважното което Од 1 јануари 2021 година средствата за меѓугранична соработка меѓу Бугарија и Македонија ќе се зголемат и ќе има повеќе ресурси за проекти. Ресурс за општи проекти. На средбата со Новаков присуствуваа градоначалници од крајниот исток, кои во оваа најава препознаа можност уште од сега да ги планираат идните активности. За да можеме да ги имаме видиците кои што стојат пред нас за аплицирање на проекти кои што ги овозможува Европската Унија, по нивните нови програми, новите инструменти кои што ги имаат и на кои што ние можеме да земеме учество со наши проекти, дали тоа ќе бидат проекти од инфраструктура или меки мерки, во иднина кои што досега за нас не беа достапни, бидејќи ги немавме отворено предпристапните преговори. Дополнително, со почетокот на предпристапните преговори, најавени се и други поволности. Важно е да кажем че граничниот пропускателен пункт Во тек е тендерот за избор на фирма која ќе врши модернизација на граничниот премин кај Делчево. Има и европски програми кои можат да се искористат и од општините и од младите, образовните институции и претприемачите. Програми кои потпомагат млади претприемачи, мисля, че може да се разкрие този потенцијал. Посетата на европратеникот Новаков на Делчево беше на иницијатива на градоначалникот Трајковски и делчевецот Венци Димитровски. Целта на средбата беше продлабочување на соработката на општините од регионот со општини од соседна Бугарија и поголемо искористување на средствата од европските фондови.